Довербата во институциите е срозена и ако сакаме таа доверба да ја вратиме, мора да има целосна, транспарентна и објективна истрага. Никој не смее да биде поштеден, ниту актуелни, ниту поранешни функционери или службеници. И тоа не е прашање на политика, тоа е прашање на вистина и на правда. Трагедијата е преголема да се дозволи сенка на сомнеж, затоа што ако постои најмала индиција дека некој се штити, тоа ќе биде удар врз целото општество. И затоа апелирам до истражните органи, обвинителството, редовно да се известува, секој ден, ако е потребно два пати во денот, што точно се прави за да се спречат шпекулации. Потребна е одговорност на секој еден, потребна е одговорност на сите нас како граѓани. И ни е потребно единство, ова не е време за политички пресметки.